Вие имате највирален клип на мојот саунд. Поповиќ, што направивме? За мене, а не мене, знаете. Реално, пошто не ме сакаат деца, мене малце постари. Поповиќ, што направивме? Ајде! Ајде! Се парето, еве го, 200 евра се паре. Браво, бе, браво. Ако сакате апгрейд во животот, обратете се bibi.smalls@123. Смирени сме. Ми прости. Си го продавала своето тело преку слики. Во моментов се осеќам како Џипи. Алексо, така ти беше? Алексо, motherfucker. Кај Ритко? Оти неќе да не дружит, бра. Ајбе, не јади гомна, бе, ти, па. Нели тајничува? Гласот го изгубив апсолутно. Зашто? Зашто се дере на фановите, не можам веќе да се сликам со вас. Ова е Стефи, да знаете, има многу пари. Кај си, бе, Андро? Ова е Настани СК, кој не знае, еве го човекот да го бара. Што правиш? Добар си. Шо има? Еве, бе. Работите? Работиме. Ѕипом, денеска ќе газиме? Ќе газиме, ама Тони зем поише, ние сме стара генерација. Ај, камерманот дојде, бе. Види го. Денеска чекаме 10.000 субскрајбери, чека само да покажеме колку имаме во моментот. 40, ало! Уште 40, е. Кој имале највирален клип? Вие имате највирален клип на мојот саунд. А, го знам овој. Сними, камерман. Покажи го тука на камера. Јас си ги исполнувам ветувањата. Не сте ви мене било ко. Фала ви што постоите. Кој ни дојде денеска, бе? Е, поздрави ги гледачите. Поздрав, поздрав, поздрав. Најјакиот диџеј на Градиште. Леле, леле, грмење, Охрид, Охрид, грмење. Тука вака треба да збориш. Еј, Абе, прекини. Утре газиме. Што работа со те? Еј, кажи им ексклузива утре што ќе се дешава на Градиште. Поповиќ, што направивме? Зборите за мене, а не мене, знаете. На парти за две години, ајде. По мене само лајте, лајте. Поповиќ, што направивме? Поповиќ го знаме, брат! Yes, I crank it every day. Haters get mad 'cause I got me some. Видете што ми пишал диџеј Макс. Сакате да бидете умно. И да, за наочарите имаш процент. Со мене и Маки никој не се слика. Поповиќ, зашто со мене никој не се слика, бре? Со тебе никој не се слика? Сега ќе ги натерам. Еј, а со Максим? А со Максим слика? Ајде, ајде, ајде. Ако не се сликате со Максим, исто како со мене да не сте се сликале. Ајде. Срце мое, за ова ти намалувам дневница. Може. А тоа е од двете страни, да можам да ве слушам. Од двете страни, леле, леле. Чекај, чекај, да, може тука. Леле, леле. Па ти попопуларен од мене испадна, бе. Уште 50 евра ќе рефереш, ќе рачунате колку пари ќе заработам денес. Да, напалам да не ми се гласни сликите. Како да ти објаснам дека децата доаѓаат со мене сликат по лимит? Реално, да. Реално, пошто не ме сакаат деца, мене малце постари. Ако, дај Боже, сите да се сликате, и млади и стари, ова е убаво дете, ова е добро дете, има што да научите од него, иако напредува, меѓутоа ќе научите многу работи. Ете го, диџеј Мац, идеме дабл бе, ајде. Вело ме чека сија, еј, ко Колумбија. Леле, му падна чадарот, сними, ја. Леле, снимај, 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 леле, леле, минус аура, минус аура, минус аура. Ајде, пизам, пизам, опа. Колку години имаш? А? 15. Ама, јас, три. Камерманот ме боли веќе рака. Три, четири, може, може, може. Поповиќ, што направивме? Готово, братоле, готово, готово, готово. Мора уште еднаш, мора. Ја ти, ајде, ја ти. Лева или десна? Лева, не мора со десна. Ајде. Ајде. Еве, со лева, јас со десна. Ама види како се мести право. Ајде. Може? Ајде. Три, ајде. Мала, дојди во Прилеп. Ајде! Ајде! Ајде со десна. Ајде. Ајде! Леле, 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 леле. На Каков бетл? Е, искриви, искриви цела рака, искриви, бе! Џабе! Звезда тата, звезда тата, звезда! Скапе! Скапе! Многу се сакаме, нема врска ова, ова се за љубов. Леки е кралот на Лисиче, Долно и Горно и населбата сите. И аеродром и све. Запали го, пуде, попали го. Сними го гол. Сними го, брат, сега се фалиш дека идеш у теретана. Let's go! Кај сме сега? Golden Beach. Идеме сега на Golden Beach да се гасираме малце тука, знаете. И наргиле. И наргиле. Не бе, какво наргиле? Шише. Какво наргиле, деца не гледат? Не, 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 Кока-кола ќе пиеме зеро. Да, Кока-кола и зеро. Пилешки прст. Знаете ли што е најубаво? Идеш на одмор во Охрид, моментално и слушаме Директива на Плаза македонска музика. А, да, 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 да. Респект, нели? Респект. Слушаме, за Джиджо, еј, не знам кој е таму. Ама ако ми лупнат копирајт, сега ќе видиш што ќе ми се деси. И македонска музика и све ќе видиш. Е, брат, снимај, брат. Еве, Сепарето кај со братот, сепарето, еве го, 200 евра сепарето. Кажи каде? Ај си бе. Да се знае. Браво, бе, браво. Тошев, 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 Тошев. Предобро пушта музика. Кој го знае, нека ми пише долу у коментари, братов, гази. Кој? Мораш да признаеш дека е добар. Многу, многу, многу. Највише ми се свиѓа што пушта македонска музика. Може ќе ти го земе лебот. Не размислувам јас. А не му се слуша. Завршивме денеска со плажа. Еве, сега идам до соба да се одморам тука у хотел. И после тоа ви се јавувам вечер да го довршиме овој прв влог од Охрид. Најверојатно ќе идам на Сенида и Двабона, али ќе видиме, може ќе снимаме нешто град. Не знам, да видиме целата екипа што ќе одлучи и ви се јавуваме вечер да го завршиме ова видео како што треба. 5 hours later. Оу, конечно у соба. Ајде, кјути, погледнете. Што ти е живот? Излагаш на тераса, цело езеро го гледаш. Па ова има ли цена, ај кажете? Толку и толку евра вечер. Од 6:30 сум на бекстејдж, ме викнаа на интервју. Дечки, сакате да сте у видео? Може. Ајде, поздравете ги моите фанови. Здраво. Како се викате? Јас сум Симона. Здраво, Наталија. Ако сакате апгрейд во животот, обратете се bibi.smalls мајмунче 123. Кај се, Марио? Значи, овде бевме. Добар си? Арем бе. Денеска кај сме? Ајде ме. А кај си ти сместен? Струга. Леле, како дојде тука? Струга нема друго со Порше. Чим си со Порше, паркинг имаш у Охрид одма. Смирени сме? Ми прости? Не. Кажи, бе, бе. Значи, кажи, бе, како се поставуваат културни прашања. Така, е, од Марио да учи. Марио, еве, како ти би го поставил тоа прашање културно? Си се експонирала експлицитно преку фото и видео содржина која што можела да се купи. Дали сметаш дека твоето тело во таа форма било достапно и во физичка форма за луѓето? Ја може тебе те вработам нешто секретар да си ми, појма нема. Да ме вработиш, дечко. Па за да внимам нареден пат да немам такви грешки, сега луѓето мислат дека сум лош човек. Ја како твој пријател тука сум секогаш да ти. Без пари? Да. Отвори педерушата. Ајде. Слободно провери. Добро. Педерушата ништо нема. Е, фала ти многу, здраво, жив да си, ајде. Експлодира нешто. Тоа е тоа? Да. Експлозиви јас немам, само јас сум бомба. Жива бомба. Видете. Се самим. Има. Е, како се викаш? Јован, поздрави ги моите фанови. Јован Тучов, е. А? Јован Тучов. Тоа е тоа. Ти кај учиш? Ја Корчагин. Ништо, ти не те ставам видео. Дека. Да шалам. Идемо! Добро вечер, Охрид! Како сме, луѓе мои? А колку пати изгуби се? Што пати? Сертификат, VVS, дијаманти, и дали судбина, сега секој знае за нас. И се што помина, само Бог знае самија. Гази Ивански! Раката водена, гледаме колку е. Ќе влезам у студ, знаете колку е. Посилно, луѓе мои! Она грми ми се спушта као уракан. А ја сакам цела да као луната. Во моментов се осеќам како Џипи, значи Мартин Гајдов, овој Охрид и уште утре да идеме на педалинка. Дај да се тепаме, бе. Ало! Собираме сабскрајбери. Уште еден! Уште еден до 10,000 сабскрајбери. Ајде! Ајде! Congratulations! Ве сакам сите! Леле, која песна, еј! Веќе не е исто. Пунам џеп фул кеш, пунам диско. Стари другари, нови пари ми се бинго. Дури зборите во на се на ринто. Нека биде што биде, тој ветар ме носи, ме носи, ме носи. Види, попопуларен е од мене овој тука. Алексо, така ти беше име? Алексо, мадафака. Алексо, мадафака. Кого си помина на два бона, Рита Ора и Сенида? Ау, лудило. Кај е Ритко? Оти неќе да не дружит, брат. Го замарат многу слики, брат. А, го замарат. А тебе те замарат, брат? Па ме замарат и мене. А кај ти Амет Фстак? Дома е фастачот. Така, зашо не доаѓа он? Он без Ритко не иде, како привезок му е. Марио е многу изнервиран затоа што има толку фанови, а некои мечтаат за тоа. Значи, многу луѓе сакаат да го живеат неговиот сон, а некој му Ајбе, не јади бомба, бе, ти, па, да упорно јади. И сакаш фановите? Да, многу. Лицемерке една. Само да знаете дека овие двајца, уствари, Гуде 1 и Гуде 2, јадеа у 4 сат сабајле палачинка, мега калорична. И чекаја 25 минути. И затоа, на пример, јас изгледам вака. Зашо вака ми издаваш на тренерот мој? Нели тој ни чува? Снимаме, еве, со Марио, ќе јадеме палачинка, пошто ни падна шеќерот, толку слика. Не ни паднал шеќерот, него ние за да не ни падне превентивно. Да сме спремни во секој. Ја гласот го изгубив апсолутно. Зашто? Зашто им се дере на фановите, не можам веќе да се сликам со вас. Завршуваме со видеото. Ајде, може. Лайк, шер, сабскрајб. Ајде.